Унгарија се погласна во поддршката за датум на Македонија со Европската Унија, но не и за екстрадицијата на екс-премиерот Никола Груевски. По неколкуте средби во Будимпешта со Груевски, унгарскиот шеф на дипломатијата Петер Сијарто денеска допатува во Скопје на средба со вицепремиерот Бујар Османи. Се огради од одговорност за барањето за екстрадиција на азилантот Груевски, а не сакаше да открие ниту детали од нивните разговори. Вели, престојот на Груевски во Унгарија е правно прашање. До надлежното министерство во Будимпешта пак денеска пристигнало и второто барање за екстрадиција на Груевски, кој веќе шест месеци ужива политички азил во Унгарија. In our legal system, government has nothing to do with such kind of requests. Со нашиот легален систем, владата нема никаква врска со ова прашање. Тоа е одлука на судот. Некој што бил премиер во овој регион 10 години, претпоставувам, има добро сознание и разбирање за регионот. Не сум овластен да објавам за содржината на разговорите, но можам да ви кажам дека и господин Груевски многу се залага за вашето пристапување во Европската Унија. И за Османи прашањето околу екстрадицијата на Груевски е правно прашање. Вели, надлежните институции треба да го решат овој проблем. Според него, фокусот на денешната средба била европската перспектива на Македонија. The Republic of Hungary has Унгарија е предводник на групата земји членки на Европската Унија кои експлицитно преку декларација побараа забрзување на процесот на европско интегрирање на земјава и отворање на преговорите веднаш. Сијарто уште еднаш повтори, Унгарија е најголемиот поддржувач на земјата, како јавно, така и зад затворени врати, и така и ќе продолжи и понатаму. Македонија, според шефот на унгарската дипломатија, за пристапувањето кон Европската Унија добива огромна поддршка и од Груевски. Утре, унгарскиот парламент пак треба да даде зелено светло за ратификација на протоколот за членство на Македонија во НАТО.